вечер и добро ни дојдовте во вечерашното издание на Tunel. Никој не заслужува, апсолутно никој, да живее во насилство и се разбира да стрепи за својот живот и животот на своите најблиски. Во рамките на активната кампања Стоп за насилството врз жените и девојчињата, вечерва во Tunel зборуваме токму на оваа тема. Тема која треба да е секојдневие од типот на да бидеме свесни и будни за тоа каков треба живот да имаат жените и девојчињата и што е тоа насилство, кога да го препознаеме и кога да речеме стоп. Велам за жените и девојчињата и насилството врз мажите постои, но и заради процентот на пријавени или воопшто жртви на насилство регистрирани мажи, сепак акцентот го ставаме на жените кои се директно трпат насилство и се разбира бројот на фемициди кои за жал е навистина сериозно голем во нашата држава. Добро вечер на дами кои се докажани, кои се борат за правата на жените, кои се обидуваат да стават стоп на насилството, ги презентираат некако нивните права и се разбира да даваат цела своја сила и енергија, работејќи го она за што се поставени, за да на некаков начин придонесат во спречување на насилството врз жените и девојчињата. Затоа велам топло добре дојде за вечерашните гостинки, задоволство ми е што сте овде со нас во студиото. Добро вечер за амбасадорката на Обединетите нации кај нас, Луиза Винтон. Добро вечер. Добре дојдовте во Tunel. И добро вечер за Елена Демушевска, која работи како директорка на мрежата против насилство врз жените и девојчињата. Добро вечер. Велам, навистина многу насилство, актуелна е деновиве кампањата, се бои во портокалово, нели деновиве или ете знакот кој заштитната боја на оваа кампања е портокалова, но треба алармантно црвено веројатно да свети дека навистина бројот на жртви кои страдаат пријавени, не знаеме колку не се пријавени, е сериозно голем во нашата средина, веројатно и надвор од нашите граници. Зошто е тоа така? We see the root causes of violence against women in the fundamental inequality between men and women in society, and not just in this country, but everywhere in the world. So people like to think that there's something violent about people, that they're born violent and then they commit violence. But really, the root causes lie in differential power relationships, and we see this all across society, that there are more men than women in leadership positions, men earn more than women, men are more represented in the workforce. So that really to address violence against women, we need to promote equality between the sexes and from the earliest ages. Убаво споменавте од онаа рана возраст и најрана возраст кога зборуваме за да им докажеме дека се еднакви или едноставно дека сите имаме еднакви права. Така сме родени. Каде лежи можеби основното, сметате ли дека еве имајќи директно некако влијание или работејќи со институциите, со работувајќи кои се овде кај нас, каде се клучните точки на кои можеби треба да обрнеме внимание, каде оној момент каде ние каскаме можеби како општество, не земајќи предвид можеби токму тоа дека во рана возраст треба да се обрне внимание или уште во најраното созревање и расмење и развивање на децата, да им се наметне тоа дека имаме сите еднакви права и дека насилството не е решение за ништо во животот. Па еден од проблемите е и недостатокот на овој тип на воспитување на децата, дека сите се еднакви и дека нема разлика помеѓу машките и женските деца и дека сите имаат право на еднакви можности за да го дадат максимумот од себе. Ние како земја се уште сме на ниво на дискусија дека е потребно воведување на родова еднаквост и во прешколска и во школска возраст. И тоа го дискутираме во последниве, неколку години, но никако да стигнеме до моментот на вистинско воведување на настава соодветна за возраста, на начини на воспитување на децата, но повторно ќе кажам, да вистински почнат да се практикуваат, да веќе ставиме точка на зборувањето и дискусијата. Заклучивме и сите знаеме дека е неопходно да се промовира родовата еднаквост и еднаквоста помеѓу половите уште од најмала возраст, да ги учиме децата на почитување, да ги учиме на ненасилно разрешување на конфликти и ова што го кажуваш дека насилството секако не решава ништо, за да можеме да влијаеме на намалување на процентот на жени кои што во своите подоцнежни години ќе бидат изложени на било каква форма на насилство. Тоа е еден чекор кој што мораме итно да го превземеме во смисла на конкретно веќе вклучување на овие родово сензитивни програми уште од најрана возраст. И тоа е во однос на превенцијата. Во однос на заштитата ние повторно сме на едно прилично загрижувачко ниво, иако пак ќе го кажам истото, со години веќе дискутираме и дебатираме и сите знаеме дека состојбата е повеќе од загрижувачка. Знаеме состојбата со сервисите кои што не ги задоволуваат ни минимум стандардите кои што се препорачани од Советна Европа.
и никако повторно да излеземе од тој круг на дискусија и да конечно превземеме никакви конкретни чекори. Сега може би еден чекор за почеток е што сме веќе блиску до ратификација на веќе добро познатата Истанбулска конвенција која што препорачува воспоставување на овие минимум стандарди за сервиси, предлага начини за превенција, предлага начини за казнување на сторителите, предлага, дава препораки како државите нели треба да го регулираат тоа во рамките на своето законодавство. Така да тоа е можеби еден чекор кој што веќе го превземаме и кој што очекуван, ако не се лажам, да се случи до крајот на годинава, ако не крајот на годинава, веќе почетокот на следната, да конечно се ратификува Истанбулската конвенција и да почнат да се усогласуваат и легислативата и системот на заштита според препораките. Надвор од тоа, мислам, ние ова во суштина се можеме и без таа конвенција да го направиме. Да, сега да речем дека законите се едно. Да. И тие се потребни се да постојат, да бидеме нели сигурни во сето тоа како треба непречено нели да се одвиваат работите и како да функционира. Но ние во пракса имаме нешто сосема друго. Имаме сериозни проблеми, имаме можеби закоравени системи кои не функционираат, едноставно впечаток е како еден граѓанин дека имаме некаков хаос кога никој не знае што треба и како да направи. Од типот можеби дали или воопшто треба да помогнете како сосед, како сведок, дека следите дека се случува некое насилство. Се плашат луѓето. Дали воопшто нели поблиски членови на семејството каде и кому да кажат дека нешто во тоа семејство се случува. Жената, девојчето како жртва, кому и каде да се обрати. Што правиме? Yeah. No, I think this is a real problem that you have this assumption somehow, particularly when it refers to domestic violence, so violence in the home, that this is somehow a family matter and it should be settled within the four walls of the home and kept very quiet. And it's as much a problem in the psychology of women as it is in the psychology of men. So we need to break through this silence and this stigma, not just to have women speak up when they're victims, but to have male peers exert some sort of moderating influence on people they know are violent. Because what we also know from all the research is that always someone knows something, whether it's the neighbor, as you say, or it's the buddy in the bar, or it's a nurse, or it's a policeman and policewoman, that everyone needs to be sensitized, and when they see something, when they know something, they need to take action, they need to report it, they need to, but also it's very important that women are given the courage to know that they will be believed, because one of the big problems we see in this country is that even when women report violence and severe cases of violence, and they come with evidence of that violence, with broken bones and bloodied faces, that they're treated as if they're the offender, and more benefit is given to the word of the perpetrator, and the very experience of reporting the crime is turned into reliving the offense over and over again without any sympathy. So it requires a response across all the institutions, but it also requires individual action. And here I would just add to what's been said that one of the most effective measures is addressing gender stereotypes, which are very powerful in society and very traditional. And what we see, and I think what's important, is we need to have men as our allies in this fight. Men need also to see the benefit of overcoming stereotypes that they're also imprisoned in. So this idea that boys don't cry, is as damaging to boys growing up as is this idea that girls shouldn't get dirty or girls shouldn't be vocal or girls shouldn't be active. Да, веројатно тука лежи навистина можеби основата на потоа погрешниот можеби некако правец на размислување или градењето на личноста во подоцнежните години или низ годините, затоа што не им даваме погрешни информации, веројатно не сакајќи или сакајќи уште во раната возраст, ги воспитуваме на еден начин под стереотипи дека точно момчињата не треба да плачат, треба да покажат сила, девојчињата се тие кои се ранливи, кои треба да бидат заштитени секогаш, односно да имаат фигура машка која треба ни животот да ги води и да ги заштитува. Веројатно во коренот на нештата тука треба да обрнеме внимание, да ги смениме тие видувања за да можеби од тука тргнат работите во некоја друга линија. Што кога тоа е веќе еден проблем на кој што треба веројатно исто системски да се работи, да влезе тука образовниот систем заедно со останатите институции и да почнеме од корен да ги менуваме нештата за да го видиме бенефитот за веќе неколку години како се менуваат стереотипите и начинот на размислување. Но ако се фатиме сега во коренот на нештата или во проблемите, сваќаме дека имаше поразувачки анкети кои ни кажуваат дека младите девојчиња кои треба да градат живот, кои што се градат исто како зрели, треба се градат да израснат во зрели жени, размислуваат токму по некои стереотипи или
Чудни се нивните размислувања за возраста која имаат, дека психичкото насилство, лошите зборови, лошиот начин на обраќање на машката личност, особено ако се во некаква љубовна врска, е некаков доказ на љубов. Дека шамарот, па и не е шамарот, доказ дека е тоа насилство. Точно. И е загрижувачки тоа што младите девојчиња веќе во ова година, во овој век, се уште размислуваат на тој начин. И за мене е изненадувачки дека се уште обстојува таа мисла дека ако дечкото е љубоморен, тоа значи дека те сака, а не дека има некој проблем сам со себе. Она што јас би го напоменала тука е дека тие пораки најчесто ги добиваат од своите мајки. И тоа ние го гледаме во работата со жените жртви. Кога жената жртва ќе се обрати кај својата мајка или својот татко, кај своите родители, да побара помош и да ја објасни ситуацијата со својот партнер и насилството кое што го трпи, и кога не добива основна поддршка од нив и не е прифатена да се врати назад во семејството, тогаш гледаме од каде се потекнува. Затоа што едни родители кои што имаат развиена свесност за еднаквост, кои што немаат стереотипи и предрасуди, кои што се грижат за најдоброто на своите деца, не можат да го одбијат своето дете, да го одбијат во барањето за помош да излезе од насилна средина. Дополнително што од истите тие родители најчесто се добиваат коментарите што направи ти за он така да се однесува. Значи повторно на што веќе господјата Луиза го спомна, дури кога жртвата има физички видливи физички повреди, телесни повреди, првото прашање е што направи ти за он да те истапа. Како да мораме ние да предизвикаме. Како да има некое однесување кое што доколку го направиш, го оправдува актот на насилство. Значи, се уште нашите институции пробуваат да најдат начин да го оправдаат насилството, дали со цел да едноставно не одговорат на истото, пошто ако ја прифати жената како жртва, треба да пружиш помош, треба да пружиш заштита. Едноставно може би по линија на помал отпор вика, па добро, еден шамар не е страшно, ај брати се ќе се смирита, затоа што тука веќе го затвара случајот. А ако шамарот го препознае како насилство, треба да поднесе пријава, треба да го викне сторителот, треба да разговара со него, ако е посериозно насилство да поднесе прекршочна, кривична, каква е да е постапката понатаму. Значи треба и понатаму да работи за тој еден случај. И вака само го затвара. Да. Проблемот решен. Затоа веројатно се случуваат и толку многу голем број на фемициди, односно имаме, веројатно. Yeah, I think what we need to recognize is that there's a progression or a continuum of violence, and that when women are killed by intimate partners, it's not fit of passion that comes out of the blue or something that is ultimately, as you say, excused as some kind of understandable reaction of jealousy, jealous rage, but there's always a history to it. And it's very interesting that for women, murder by an intimate partner worldwide is one of the leading causes of death. So worldwide, 47% of the women who are murdered by husband, boyfriend, intimate partner, and for men, it's just not the case. It's 6%. So it's really an irrelevant statistic there. And in this country, the balance is even worse. So that according to research that we're actually doing together, it's around 73% of the murders in this country are femicide. So it's a very dramatic expression of violence against women. But there's always a trail of violence leading up to the murder. So there's always an opportunity to prevent. It's nothing that can't be avoided or is, alas, the consequence of the passion of the moment. Но верувам дека мора да кажете слободно. Би сакала само да дополнам, да се надоврзнам, ја работиме, се уште ја финализираме анализата на убиства на жени и она што го добивме покрај фрапантната статистика дека повеќе од 72-3% од убиствата на жени се извршени од страна на интимни партнери, што значи можеле да бидат превенирани, ако не сите, барем добар дел. Она што од друг аспект е загрижувачки што во поголемиот број од тие случаи не постоела пријава никаде. И предходно беше спомнато дека во исказите на суд, ние правевме увиди во судските предмети, во исказите на суд членови на семејството и други блиски на жртвата кажуваа дека постоело насилство и дека таа се плашала да пријави затоа што се плашала што подоцна какви последици ќе има за неа. Се плашала да пријави затоа што знае дека мора да замине, а нема каде.
Значи, кај нас жените дури и оние кои што се свесни мислам, секој е свесен дека трпи насилство, во тоа верувам, не пријавуваат за да ги заштитат децата и да се заштитат себе си од поради непредвидливоста на иднината. Значи, тие немаат главниот проблем во суштина кај нас со непријавувањето, барем она што јас го гледам од мојата работа е можноста да останат бездомници. Домувањето како проблем е најсуштински, затоа што дури и ние да го решиме системот на заштита и да ги отвориме сите шелтер центри кои што ни се потребни, кризни центри, советувалишта и се што ни е потребно, да имаме како сервис. Таа никогаш мора да излезе од тој сервис. Не може за секогаш да остане во шелтер. И се враќаме на тоа каде ќе оди после. Ако државата не обезбеди и не изнајде начин како на овие жени и овие деца ќе им обезбеди домување, сигурно домување, каде што ќе се останат сигурни и ќе може да се... Ние не можеме да зборуваме за пријавување и за поттикнување, затоа што многу често се случува да се вратат во домот на насилникот откако ќе излезат во шелтер и дури безобразно е да ги обвиниме зашто се вратиле. Каде би отишле инаку? But also we need there really to turn the tables and to flip the understanding that why should the victim have to leave the house? Of course. Yeah. There we need to ensure that the perpetrator is removed. And in the law on domestic violence that was adopted in 2014, there is a provision, but it's kind of a provision that floats in air without any real support, because the court can order the perpetrator removed, but then nothing. There's no added protection. There's no where does he go, what will happen, so that it's almost an aggravating factor rather than a protective factor. And this is one of the really important reasons why the ratification of the Istanbul Convention is so important, that the Istanbul Convention sees it this way, that it's the perpetrator who should be removed, and it's the victim with children most often who should be protected but able to stay in the family home. Затоа што тука се поклопува со оној закон на кој моја куќата и најчесто раснеме во средина или во општество каде што по дефолт нели се оди во куќата на сопругот или сопругот е тој кој обезбедува дом и така натаму. И веројатно целиот тој зачаран што велиме понекогаш нели круг ви прави да не можете да излезете од истиот или да сето тоа биде некако нејасно како форма, како потоа да се действува и што да се прави и што да се превземе. Веројатно мора да има начини како сето тоа ќе функционира безпрекорно и со законската регулатива и така натаму, кои што ќе бидат вклучени како сегменти нели од сето тоа кој што треба да го направи непречено функционирањето за заштита на жртвите кои трпат насилство. И јас ќе речам тука кога треба на вистина се дига глас постојано. Еве сега повторно активни сме со сите овие, да речеме, кампањи кои траат, со портокаловата боја, со зборување погласно, ги правиме овие емисии, но се чини дека нели бројката се зголемува, бројката расне на жени кои трпат и девојчиња семено насилство и повторно ќе речам бројот на фемициди. Може ли тоа институционално, како представници на многу високи институции и органи да се седне, што велите, и на една маса да се отворат картите и да се каже: луѓе, дајте да видиме како ќе функционира овој систем, бидејќи мора да се стави крај на сето ова. Не дека ќе нема, но ако зборуваме за сериозна бројка или процентуално 72-3% жени кои страдаат или се завршуваат нели со смрт, насилствата и слично, се поразителни бројки на кои што мора да се реагира, веќе не само да се зборува. It's really crucially important that all of the structures react together in a coordinated fashion, as you say. What it will take to get there, we see weaknesses in institutions here across the board, and really a big gap between what's written in the law and what happens in everyday practice. So what's missing and what could help is we see what we're seeing now is leadership from the top. So there's a clear commitment from the Prime Minister, from the Minister of Labour and Social Policy, from the government on down, and I think that's very important because we haven't seen that strong a commitment to date. It will take resources also, and that's one of the things that needs to be worked out with the Istanbul Convention, that ratification sends a really strong symbol, but then the challenge is implementation, and really we're at the beginning of that struggle. But then it really requires a strong coordinative body that will ensure that from start to finish, from the healthcare services, the police, the prosecutor, the courts, the social welfare services, and the broader public, that everything is seen in proper proportion, that it's the victim who needs support, assistance, protection, and that the perpetrator needs to be prosecuted, that there needs to be justice at the end of the day. И па кога ќе го видат веројатно и тоа дека ќе има светло на крајот од тунелот за оние кои се жртви, дека
ќе биде казнет насилникот, дека за нив има решение, веројатно можеби ќе се осмелат и да зборуваат погласно и да си ја побараат својата заштита ако веруваат веќе нели во системот и гледаат дека системот функционира. За жал Мила и покрај договореното заради обврските не можеше вечерва да стигне да биде овде со нас, но барем ако можете заради тесната соработка нели дел од она што Министерството за труд и социјала еве го подготвува или на кое интензивно работи, што можеби беше пропуст, што е нешто што недостасува во оваа алка да биде покриено за да се почне и да се функционира во обезбедувањето на заштита на жртвите. Нормално, јас не можам да зборувам за плановите на Министерството, секако. Но она што ние, можеби, го работиме поблиску со нив е во воспоставување на тие сервиси и во суштина планирање. Се уште сме во процес на планирање како тие да се воспостават, да бидат лесно достапни и пристапни за сите оние на кои што им е потребно, вклучувајќи ги жените со попреченост, затоа што едно од најголемите пропусти во нашиот систем за заштита и покрај минимумот на сервиси кои што ги имаме, ниеден од нив не е пристапен, ниту пак достапен за жени со физичка попреченост, а уште помалку имаме па специјализирани кадри, специјалисти кои што знаат да работат со жени со интелектуална попреченост и да помогнат во нивното надминување на трумата која што е доживееле. Значи, сега ние во процес сме, во соработка сме со Министерството за првенствено воспоставување на стандарди како еден сервис треба да изгледа. Што мора да исполнува и од просторни капацитети и од човечки ресурси, за да може да кажеме дека ова е специјализиран сервис за жени жртви на насилство и може да обезбеди соодветна и квалитетна услуга. Се надеваме дека откако ќе ги усвоиме, Министерството ќе ги усвои стандардите, значи ќе ги изработиме, ќе ги доработиме, ќе ги финализираме. Откако ќе се усвојат стандардите, дека прво би можеле да направиме процес на следен чекор би бил овие постоечки сервиси да видиме до каде се со исполнување на стандардите, па да помогнеме да го постигнат она што е очекувано и барано. Министерството на досега веќе се заложи неколку пати дека ќе обезбеди средства за финансирање на овие сервиси. Тоа би требало веќе до крајот на годината, можеби почетокот да знаеме колку финансии следната година Министерството ќе одвои конкретно за специјализирани сервиси за насилство. За поздрав е секако иницијативата што имаат со не иницијативата, тоа е веќе тековен проект за отварање на првите рейп центри во Македонија и тоа се отвараат 3, што е сепак значајно нешто, земајќи во предвид, тоа го пишува и во нашата последна анализа од 2016 дека ние за сексуално насилство немавме ништо на национално ниво. Никаков сервис не постоеше, така да со самото тоа дека до крајот на годината ќе имаме 3 рейп центри, интервентни центри за жртви насилување, е значаен чекор понатаму. Така да по стандардите следен чекор е воспоставување на, така сега ние го викаме како мрежа регионален пакет на сервиси, кои што повторно ги земаме во предвид планските региони во Македонија и нашата цел е да на ниво на плански регион имаме барем минимум еден шелтер со 10 до 15 кревети и советувалишни центри за психосоцијална помош и поддршка и бесплатна правна помош во поголемите општини во тој плански регион. Во моментов работиме со 3 региони, Скопски, Полошки и Вардарски регион. Министерството даде поддршка на ова активност на мрежата и сега сме во тек со договарање и преговарање со градоначалниците, затоа што она што ние веќе го имаме регулирано во Законот за семејно насилство е дека локалната самоуправа мора да се вклучи активно и во превенција и во заштита. Ние во периодот пред локалните избори ги потсетивме градоначалниците дека како идни кандидатите во суштина во тој период за градоначалници, дека како идни градоначалници они ќе имаат врска законска да обезбедат нешто, да обезбедат заштита за жените жртви. Значаен дел од нив ја потпишаа и дури таа јавна заложба, па сега ние повикувајќи се на тој документ отпочнуваме со нив процес на правење план како општините да ги финансираат овие сервиси и во процесот на, и во почетокот кога треба да се воспостават, а и понатаму да се обезбеди одржливост за да тој сервис не зависи година за година дали ќе има пари или нема да има пари, туку го отвараме и знаеме дека ќе биде одржлив. Постои да биде одржлив. Министерството се вклучува токму во тој дел за да се обезбеди таа одржливост. Сега се уште кажувам, ние сме на почеток на овој процес на договарање како ќе се финансираат заеднички од општините и Министерството сервисите во овие 3 региони и се надеваме дека се овој процес почна,
се надеваме дека Јас ќе се надам бидеме се дека ќе малце оди малце побрзо и дека побрзи. ќе може да се постават, бидејќи ги спомнавме и центрите, кои исклучително се важни и честитки нели за отпочнувањето и воопшто веројатно ќе биде кусо времето кога тие ќе започнат со функционирање. Дај Боже никогаш да нема потреба никој да влезе во истите и да побара помош, но за жал имаме многу голем број на исто жртви кои се жртви на насилување и од нели порана возраст кај девојчињата, што исто така можеби резултира со типот што велите вие некои стигми, предрасуди и размислувања кога ќе слушнам просто се ежам од начинот на размислување, па била облечена провокативно, па можеби нели го испровоцирала насилникот некако со разговор со дали доцни сати некаде е задржана надвор или бесмислени нели оправдувања кои сепак го оправдуваат на крајот од денот насилникот, а не ја заштитуваат жртвата. Yeah, I think what needs to happen, and I think what we're seeing now is very good cooperation between civil society organizations that have really been fighting this fight for a long time and deserve a lot of the credit for the progress that's been made so far. But then also with the UN system, which is committed really in our heart and core and bones and spirit to fighting violence against women, is to fit in all the pieces of the puzzle that need to be addressed to ensure that we fulfill the promise of the Istanbul Convention. So just to give, a few other examples of what's going on, UNDP is also working on the data framework, because it sounds very dull and boring, but you can't see where you are if you don't measure things. And right now, this country doesn't measure violence in any coherent fashion, in any regular statistical format. So UNDP is working on that. UN Women is working on the formula for costing the various services and the policy changes that need to be made, and also bringing in experience of other countries. The UNFPA is working on the healthcare side of particularly the protocols for sexual assault centers. But none of this will mean anything if we don't address the issue that you've brought up, which is the tendency of women as well to blame themselves and to put themselves in the position of, why did I do that? Why, it was my fault. And I think at base that's something very, very hard to root out without the support of both women and men, and changing behavior, for example, changing the mindset of police officers. Unless police officers really do believe that this is a story to be listened to, this is someone who needs sensitive care. Имаме ли потреба за, имаме ли потреба за можеби некаква обука и дообука, што велите, затоа што па и емпатијата треба можеби некогаш да се потекне со можеби некаков курс дополнителен и слично, едно со врските и правата кои можеби полицијата ги има за да не штити, но овде се работи за една суптилна содржина за која треба да имате малку повеќе емпатија, што велите, и да се препознае сето тоа и да се даде поддршка на жртвата. Меѓу другото и како меѓу жените да немаме доволно емпатија, барем некогаш имам такво чувство дека повеќе е лекување понекогаш па можеби барала да и се случи и слично, отколку она вистинска нели женска поддршка и подавање рака дека ќе ти помогнеме да излеземе од ова заедно. There's a lot of training that's already been done, which is one thing that I think we need to look at training in a different way to ensure that it's not just a ritual or an empty exercise where people sit in a room and say yes, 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 and they'll go back to their old things. So I think, yes, training, but on the other hand, I think we're seeing a very instructional moment in the United States now with this Me Too campaign and with the explosion of testimonies of women about the sexual harassment and sexual violence they've suffered. And what you see here is, even in a society that perhaps has more support for victims of violence, that so many women have kept silent for decades, really in the sense of isolation, self-blaming, self-doubt, and it's corroded their very essence for decades. So here I think we really need to see and understand that almost every woman has a story of sexual violence, of physical violence, of psychological violence, of sexual harassment, and we need to encourage women to tell those stories, and we need to make sure that they're believed, that they're listened to, and that they're acted upon. And only then, I think, will the message get through to the police officers, the prosecutors, the court systems, which are often also dominated by men, that they need to change their mindset. Да, многу треба веројатно кај нас да се работи точно дека во Америка малку поинтензивно се работи сега и сето тоа некако доаѓа и на виделина, па и шоу бизнисот тука и сите можеби некои сегменти кои одат на тоа да се отворат картите, да се зборува малку погласно и отворено за тоа што е се насилство, условно речено, и тоа физичкото и сексуалното малтретирање во една рака е некаков си почеток, за тоа можеби што потоа ќе следи. Ако се санкционирани насилниците од тој тип и ги сваќаме како некоја забава и шега, дека тоа е негов начин на однесување во општеството, па ќе го прифатиме помалку или повеќе, повлекува дека
бројни жртви нели се оставаме простори уште повеќе да биде поголем бројот на жртвите кои можеби тој насилник ќе ги оштети во текот на животот, ако можам така да се изразам. Кај нас малку потешко како оди. Што треба да ни се смени за да лесно ни е да видиме, да споредиме Америка, лесно ни е да ги погледнеме приказните, да ги слушнеме. Некако ни дава некаква волја или надеж дека може и тука може да се зборува отворено, но од друга страна исклучително е тешко еден да најдете човек кој што ќе излезе вака јавно во емисија и ќе зборува отворено за своето патешествие и дека сака да помогне со тоа што ќе сподели својата приказна. Па да, тешко. Од тој аспект не можеме да се споредуваме со Америка затоа што ние сме сепак многу мала земја и сите се знаеме, па толку јавно изложување на своите лични и не толку лесни, прилично травматски доживувања, не секогаш е лесно. Повеќе би изборало од аспект на од овој другиот момент како да го смениме ние мајндсетот на луѓето. Тука веќе без да звучам обесхрабрувачки, повозрасните генерации израснати се во поинаков дух, во поинаков систем на вреднување и верувања и навистина гледајќи од психолошки аспект не можеме да менуваме 60, 50, 60, 70 годишен возрастен човек многу е тешко да му го смениш тој сет на размислување и вредности со кои што израснал. Затоа би се вратила како многу важно на ова што го зборувавме на почетокот, да градиме нови генерации. Нови генерации кои што нема да го повторат истото, нови генерации кои што ќе ги воспитуваме да се почитуваат меѓу себе, да се почитуваат без разлика на кој пол припаѓаат, во која религија веруваат и било која различност да ја почитуваат. Да учиме генерации, да воспитуваме генерации каде што и момчињата и девојчињата ние како нивни родители из општество ќе им ги овозможиме, ќе им ги пружиме истите можности. Да подоцна тие не се почувствуваат дека треба да трпат нешто. Значи едноставно да им ја дадеме само довербата дека имаат право да живеат живот ослободен од насилство, имаат право да уживаат во својот живот. И нема и никој не сме да им наметне дека трпењето на насилство е нешто што треба они секојдневно да го и е дел од животот и така треба да биде. Не треба да биде така. И сите знаеме дека не треба да биде така, но повторно ќе кажам, променување на свесноста на одредена популација е многу потешко да ја направиш него да изградиш нова. Таа со тек на време ќе се намалува и ќе се менува. Новите генерации ќе го наметнат. Да, затоа што секако позитивниот тренд на мажи кои што излегуваат, изборуваат за насилство врз жени е впечатлив, мислам е забележителен дури во Македонија, така да ставиме малце акцент на тоа. Да ставиме малце акцент на тоа да зборуваме како ние треба да се однесуваме, а не како не треба, затоа што тука имаме една од мој аспект еден пропуст што го правиме кога му кажуваш на некого вака не треба, мораш да му дадеш позитивен модел како треба. Така да самото представување на позитивното однесување и ненасилното разрешување на конфликти може да придонесе кон несвесно менување, затоа што кога му кажувате на некој вака не треба, вие во суштина на сила го терате да промени он нешто свое, он не знае како треба. Како треба. Така да ајде да ги промовирајќи, повторно ќе кажам, позитивност, позитивен модел, можеме многу полесно да влијаеме и многу поголем успех да постигнеме. And I would add there too that it's very important that women are given these new avenues. So for example, to work in the labor force and bring home an income which can transform the relationships inside the home and really, you know, the word empowerment is thrown around a lot, but that can, I think, really help as part of the solution, that we ensure that not strictly related to violence, but that women can go any path that they choose, and that we break down the barriers to the labor market. We ensure that the wages are equal for the same work, and that women assume leadership positions across the political life, economic life, social life, will help address the ultimate problem of violence. Веројатно, добро, друга тема е сосема, но кога споменавте околу породилното станувањето, мајка и мирувањето, можеби на воопшто однесот меѓу партнерите, нели, од кога ќе дојде нов член во семејството или во врската, сеедно, и за сега некоја иницијатива, нели, која се бара на големо околу продолжувањето на породилното на мајките на 18 месеци. Тука е една дискусија која веројатно крена малку прашање, чисто вашето мислење, ова е тема која сакам да ја направам плюс, бидејќи има многу да се зборува и да се видат сите аспекти, нели, зошто за, зошто не и зошто против и така натаму. Yeah, no, I think that
to the extent that the idea is driven by sort of a sense of let's push women into the sole role of caregiver and master of the children in the home, that it's not an ideal solution. What I think we need to work for is equalizing opportunities between men and women, giving men the opportunity to show their caring side, to stay home and take care of children as well, and giving women more freedom to enter the workforce, and then ensuring that the child enjoys the love of his or her parents. Апсолутно, да. Важно е да ги разбудиме тие чувства кај двајцата партнери или едноставно да се еднакви на пазарот на трудот и двајцата, односно без оглед на полот кој го имаме, ако имаме желба, потреба да се докажуваме, да постигнуваме повеќе и сакаме да учиме и да најдеме некоја своја позиција во општеството, веројатно треба да се даде отворена шанса подеднакво без оглед на полот, дали сте маж или жена. Да, ја во однос на таа иницијатива имам размислувања од аспект на не мислам дека самото продолжување на породилното отсуство вистински ќе направи промена. Како еден од главните проблеми кои што ги посочуваат иницијаторките е недобрите услови во градинките, кои што и по 18 месеци остануваат исти. Детето на 9 месеци е многу позависно од трета особа, нели, но и на 18 месеци е зависно. Да. Значи, ние не очекуваме дека од 18 месечно детенце може што да се нахрани само, да сепак е зависно. Значи, суштинскиот проблем не се менува. Проблемот дека немаме каде да ги оставиме децата и нема доволно простор во градинките, доволно негувателки, воспитувачки, не е решен со продолжување на 18 месеци породилното. Од тој аспект само иницијативата не ја гледам за оправдана. Комплетно се сложувам со господјата Луиза дека може би треба да се продолжи породилното, но законски да биде поделено помеѓу двајцата родители. Јас колку што имам познавање во законот има можност таткото исто така да користи породилно отсуство, но кај нас е многу ретко, исклучително ретко искористено или е можеби непријатно да се каже, бидејќи сакав искрено да правам и тема и многу е тешко и тоа ми беше многу чудно да дојдат овде татковците и отворено да кажат дека да користам, сакам да користам и подеднакво партиципирам во подигнувањето на нашето дете, бидејќи имам право законско обврскано и сакам да го направам тоа. Како ќе го направам, но да не се знае. Тука исто веројатно игра улога тој наш ментален склоп кој го имаме и затоа можеби не мрднуваме од таа мртва точка во која се наоѓаме. But there are countries that require this, that if there is leave taken, then the man has to take part of it. And I think that's probably not the worst incentive, because once people see they have to do it, then I think they'll like it. So и комплетно мислам на тоа, само да се надоврзам дека и не смееме да даваме да го ставаме приматот на мајката како главна во одгледување на своето дете. Затоа што јас имам дете. Сметам дека двајцата родители подеднакво треба да се грижат за истото. Мојата љубов према него не е поголема од љубовта на таткото према детето. Времето кое што јас ќе го поминам со него не смее да биде повеќе важно од времето на детето поминато со својот татко. И од тој аспект поделувањето на породилното отсуство помеѓу двајцата родители е значајно. Значи се става акцент на премногу голем акцент на врската мајка-дете само затоа што од досегашната пракса тоа го покажува дека мајката станува 9 месеци, 10 по породувањето со детето подоцна. Некогаш се откажува од работа за да го дочува, затоа што мајката е таа која што треба тоа да го направи. Тука не се разговара за која е улогата на таткото. Туку едноставно од општеството е наметнато дека мајката и така мора. Да. И дека кога детето ќе се разболе, мајката мора да остане со него затоа што она е мајка, она најдобро знае. Треба веројатно од корен да се менуваат работите, како што рековте, тоа е точно дека треба да правиме, односно да ствараме нови генерации кои што пак ќе сменат глобално нели еден начин на размислување, ни други генерации кои што веројатно можеби се рефлектираат тој друг поинаков начин на растење, развивање и размислување, во ова што некако можеби и денес го има, затоа ќе треба да се вложи во новите генерации, во системот нели на образование пред се и веројатно мора сите некако да партиципираме, да бидеме одговорни сите како единки во општеството за да се менуваат нештата од корен. За таа родова еднаквост која верувам дека е исклучително важна. Еве некако кон крајот ќе ми кажете ви ваше мислење, за да можеби не ни се случуваат, за да не доаѓаме во ситуации да има насилство врз жените, семејно насилство и така натаму. Кога веќе ќе се стави акценти во медиумите, во институциите, во образованието, веројатно таа заедничка борба повеќе ќе резултира и побрзо со некаков среќен крај. Верувате?
Yes. Is there a happy end? Yes. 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 I think we have to be honest to ourselves and say there's a lot of work along the way. И кои But се that проектите should можеби be- на кои исклучително сега работите за ова да тече малку понепречено? Yeah, that it will be hard, but we should feel more energy at this moment because we see more possibility to really get things done. And with the ratification of the Istanbul Convention, we will have really the world's strongest and best legal framework within which to demand changes, because once ratified, the country is required to adhere to it. And the principle in the Istanbul Convention is that of due diligence, which puts the responsibility for failing to protect women from violence on the shoulders of the state. So it's not the woman's role, it's not the family role, it's the state that's required to protect women from violence. Јас се надевам дека навистина ќе се намали бројот на насилство или нема да имаме потреба од можеби нели медиумски толку многу зборување, затоа што системот ќе биде поставен така да непречено функционира и ги заштитува, што велите, жртвите на насилство. Во некоја следна прилика уште ако имате уште нешто, Елена, да додадете околу она што во моментов го правите како нели надлежна на Не, јас веќе зборував за она што ни е нас фокусот. Од една страна ни беше ратификацијата на конвенцијата и понатаму се она што ќе треба да се превземе за имплементација. Ние сме тука да потсетуваме и да ги потсетуваме институциите за заложбите што ги кои што ги ветуваат и кои што ги потпишуваат. Од друга страна, отварањето на сервиси и воспоставувањето на сервиси е приоритет на кој што веќе работиме во последните 2-3 години. Мислам дека баш во следниот период поради ова све што претходно го представив и силната заложба, особено од Министерството за труд и социјална политика, мислам дека ќе останеме фокусирани на тоа, затоа што процесот процесот на освестување и менување на менталитетот на луѓето е долг, и додека ние го намалуваме насилството, мораме да ги заштитиме актуелните жртви и воспоставувањето на сервиси за нас е приоритет како мрежа, така да ќе ни биде во фокус во следните. Ние ќе ве пратиме и тука ќе бидеме исто медиумски да ве потсетиме кои се одговорностите и задачите на кои сте се обврзале. Ќе ви честитам за ложбите, на тоа што искрено давате се од себе, енергија, време да се посветите во борбата за да се сопре насилството и сите да имаат достоинствен, здрав и среќен живот. Ова се беџовите кои се дел од акцијата, сега ќе ги погодиме. Рековте дека ова е токму во знак на ги вклучуваме, нели вклучуваме портокалово, како беше со срцето, уште нешто му Елена. Вклучи се со срце Со срце за секоја една. Вклучи се со срце за секоја една. Честитки на и успешноста да го говорите македонскиот јазик, долги години овде на Балканот, веројатно навистина посветено и со љубов го правите ова што го правите. Ми беше исклучително драго вечерва да бидете овде во Тунел, светла точка. Честопати повторувам, има за секој еден. Отворете го срцето, подадете рака, секому се може да се случи. Побарете заштита и не замижувајте пред насилство. Никој не заслужува да живее под насилство и помогнете онолку колку што можете. Може би една дојава или пријава, едно мало не, некогаш ваше, може да спаси и нечив живот. Ви благодарам за присуството и во следна прилика се гледаме. Thank you very much. Thanks.